Околу 500 декари оризова површина во Кочанско Облечево е под опасност да се исуши, бидејќи веќе 20 дена е без вода. Недостигот на вода во оризовите полиња и појавата на болести кај оризот ги натера оризарите од Кочанскиот регион да излезат на протести да го искажат незадоволството. Тие денес ја блокираа едната сообраќајна лента на патниот правец Штип Кочани кај Облешево и ги посочија проблемите со кои се соочуваат. Значи, ненавремено пуштање на водата. Од 15 мај до 10 јуни 150% сме погодени, што значи од 600 на 300 килограми сега ќе бидеме. Болест, алармираме 3 години да дојдат од институтот да видат дека стварно во Оризо има болест. Никој за тоа со прсто не мрдна. Ѓубрива, значи препарати, сето тоа не е соодветно. Ние се снајдеме кој како знае и умее. А зошто водата е толку важна за Оризот и што значи недостигот од истата? Сортите кои се посејани во оризовите површини кај нас во Кочанско имаат вегетација од 120 дена најкратката вегетација до 160 дена најдолгата вегетација. Таму каде што нема вода сега, моментално, каде што е скинан бентот, е Сан Андреа која има вегетација од 160 дена. Недостатокот на вода, но и проблемите со болестите придонесуваат за намалено производство од најмалку 50%, додаваат производителите на белото злато, кои укажуваат на тоа дека за да се покријат трошоците, откупната цена за килограм оризова арпа треба да се зголеми. Па цената според нашата математика и според приносите кои што ќе добиеме, би требало да биде од 1 евро па нагоре. Зборуваме за килограм предадена арпа. Раководителот на Кочанската подружница на водостопанство Брегалница, Благојчо Богатинов, пак вели дека затворањето на водите е во договор со водокорисниците, но подготвени се да формираат комисија за да најдат заедничко решение. АД водостопанство подружница Брегалница Кочани е подготвена да формира комисија од засегнатите страни, значи од водокорисниците кои тврдат дека е потребна вода, од некоја институција, од институт, да утврдиме дали е вистина или не е вистина тоа. И на куаризарите на кои што сушата речиси секоја година им уништува дел од производството, многу пати досега преку протести и блокада на овој патен правец ги бараа своите права.